За непол месец по изборите, Штип се соочува со лошо менаџирање од страна на ВМРО-ДПМНЕ, констатираа денес на прес од СДСМ. Наместо централното градско подрачје да добие подобрена функционалност, поголема безбедност на граѓаните и растеретување на сообраќајот, разубавување на овој дел од градот, со проект наследен од СДСМ, обезбедени средства од страна на буџетот на Република Северна Македонија и завршена тендерска постапка, сведоци сме на паднат и оштетен дрворед и тотален мрак поради отстрането улично осветлување. Кога веќе Јорданов се фали со проектите на СДСМ, го повикуваме на правилно и одговорно менаџирање со истите. Заклучокот на СДСМ за начинот на кој ВМРО-ДПМНЕ засега ја менаџира општината е избрзан, неточен и злонамерен, одговорија од ВМРО-ДПМНЕ. На задоволство на сите, јас како нов градоначалник за само две недели реализирав десетина проекти, ја забрзавме ефикасноста на реализацијата на проекти во интерес на граѓаните. Не би додал ништо друго, тоа е можеби нивна констатација, но за реалната состојба ќе треба да ги прашате граѓаните. Тие ќе ја кажат реалната состојба, а тоа кое што јас можам да го ветам е дека нема да застанеме овде, ќе продолжиме во наредните денови со асфалтирање на улици кои што не се проекти на Социјалдемократскиот сојуз, туку се проекти кои што ќе бидат финансирани од парите на граѓаните.